Ej, kako ste, čiki, dobrodošli v mojo novo video, special za 10 subscriberi Q&A. Da započneme sega sučitanje na vprašanje. Sega, da započneme s to pravo. Jej, znači, samo malo. Evelaka. Првото прашање. Леле, прав гледач сум. Леле, добро. Леле, добро прашање. Второ зовем. Не лаге, туку лаук. И па, сега. Мрзе ще да проверам на Google Translate и по-лесно го напишу. Добро. Марко, значи, не знаеш да пишуваш английски. И па, нищо не знам, да. А, наредно прашане. Кука, как не кука, да си някой друг, а не Марко Митровски. Како да си некој друг, а не Марко Митровски? Сваќа му прашање. Како си ишиш? Добро сум! Но сакам Witcher 3 на банана флип. Епа, сега. Сакаш на банана флип. Може да си оставиш кај тебе, Тео, да на банана флип тиви. И мислам, ке ти ја дадам ако сакаш. И штом ке ти ја дадам, ке снимаме за банана флип кај тебе, а јас со мојата The Witcher 3 ке се снимам за кај мене. Ака Рио или Just Cause 3? Епа, сега. Just Cause 3 ке играм, може. Ака Рио, нели е Google игра? Е, снимањето со Google нешто ми е проблем. Пола екран се гледа, пола е црно. Не знам, кога си го ставам OBS Studio, тоа е по-добар, може. Ке сака. Добро, и научи да броиш. Тоа ми го пише лево гласа, не дека. Ја кажа, игра под број 5, та и та. Игра под број 4, та и та. И наместо да кажам под број 3, под 2 кажа. Ама се збунив. Добро. И после пак кажа под 2. ЦСГУ не е понудено во списокот, ама ќе ставам. Ја платам и ќе играм. Стварно. А не по... Не повтарај трикови. Мислиш на оно видеото има ви мал трик. И да, го повтарам. Ама ништо. Имитираш од FMLG Pro и ти се видеопарите во раката на почетокот. Добро. Се лужи коментари. И не е ВХТР, туку ВАТЕР, бе Марко. Е, па кажам, за некогаш па мрзи да проверам на Google Translate за челендж, исто пишувам ЦХЛНГЕ. ЦХЛНГ. А, заборавам е, тој дека ме мрзи да проверам на Google Translate. И јас сум прв гледач. Поставено е пред 20 минути. Значи, секогаш сум прв гледач, Тео.
Добре. По-добър сум от 20. По-добър си от 20. Не знам. Ако може Агарио да снимаш, каже в Закарио, снимай сумо. За сумо трябвам да купам едни како да кажам, хладни вака душеци. Душеци. Хладни што се пумпа, со пумпа вака и трчаш и се удираш. Тие треба се купат и снимай Happy Wheels и тая што е Google игра. Епа, толку прашан имав. Почнав со YouTube на 7 февруари, затоа малку прашања собрав. Доколку сакате да одговорам на вашите прашања, пишете ги во коментар и ќе ги одговорам сите на наредниот Q&A. Поздрав до сите и се најубаво. Пај!